Помогнете ни. Ако се крене селото, може би ќе сториме нешто. Не сум комита, мој сон. Имам полна куќа челад. Сите чекаат од овие раце. Ефтиме, каде сите, таму и ние. Сите в гроб и јас сонив. Работам овде с кришум од османлиите и ослепувам полека. И што пишувам на оровинава, светци, но сите тие светци се со наша лика, орачка, жнеачка, може би еден ваков, свети Георгијас и ти, Ефтиме. А зошто? Зашто Господ цел живот ме учел дека меѓу нас поробени се раѓаат оние што се негови синови. Добро. Ако не откажат другите, да појдеме. Така. Така, Ефтиме. Ако ги повика поп Дамјан, ќе дојдат. А ти, истрико Јосифе? Јас сум веќе слеп. Ке ви тежам. Да побрзаме, браќа. Сонив биди, Господи. Се веселат. Може би во дворот нема страж. Бегот не заборавил дека крадна наша девојка. Ќе бидам предпазлив. Ќе бидам несисај. Остани овде. Чувај го кариван да не залае. Поможи ми. Добро. Разбирам. Која? Ноќ ве. Месечина ве. Развесели се. Ти си му сега четврта жена на бегот. Богато ке живееш. Тагуваш по гладното село. Свила. Срма. Одбиваш. Пушти ме. Мојот живот е таму кај што ми се родителите. Облечи се. Овде си. И овде ќе останеш. Селанка сум, ќерка на сиромав. И да ме убиеш, пак тоа ќе сум. Симни ги тие крпи од себе. Никогаш. Никогаш. Зошто не остане кај што те оставив? Ќе ти помогам. Да се преслечеш. Чекај. Чекај. Пушти ме. Чекај, не викај. Пушти ме. Не викај. Пушти ме. Пушти ме. Чекај ти, селанко. Пушти ме. Да те скршам јас. Пушти ме. Полека ти. Проклета си! Проклет!
Проклета си! Иван! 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 Яшар! Рамо! Що се случва? Некой в негово саре от Бек Ефендия! Арайте го! Найдете го! Задотлив. Не отрия, много се. Къде е Кариман? Тук е негде. Ще дойде по нас. Зинкилер де бей коруйор. Одиниктилер денми рахми бабам. Derviş altınla satın alınmaz. Selim tekenin de kaburlandan yakılacağını söylemiş. Yakırlar da belki. Peygamberin elindeyiz. Ya şimdi ne olacak? Bey gibileri imparatorluğunun ayaklarını kesebilir. Бабо, кога поп да ме повикува, сите ќе појдеме. Ако не е нарно, ќе биде. Ти не ќе појдеш. Ќе појдам. Не сум стар. Не се подпирам на стапкова чека. Спасе, дуго. Турчин! Што ишеш ти некртен овде? Што е со нив? Се обиделе да убијат еден бегов човек. Каде си сега? Кај мене. Мојсо, еден човек ќе замине в град да побара помош од конзулите. А коде? Точно ти. Сега, ночи. Секој пазарен ден ти скришно модиш кај рускиот конзул. Него си човек. Тоа е негов подарок за зли стражења. Земи го кончено мој. Оди. Повеќе сакам да сум овде со вас. Ке бидеш, ке се вратиш. Јај. Те знаете што се случи денес. И сепак се затворате по стаите, си ги покривате главите со пепел. Бегот тоа проче ми го сака. Затоа и ве повикав. Господов сундијак, ваш игемон, ке ве поуча мест мудроста господова и наша. Нека земе кој што може, вила, ластегарка, секира. Старците нека си одат, точно. На земичкава и се нужни арамии, не свеци. Ајде, поп Дамјан рече старците да си одат. А нека си одат. И попот со нив. Кичо, донеси ги борините. Прокуди и јанзи ке гониме до Дуло Јазовчево. Точно. Vamos
Господи, чувай ги. Жени, симнете ги шамиите да се помолиме за своите мажи. Господи, биди солив. Господи, биди солив. Помогни. Господи, спасите. Господи, помогни.